Тик за добротворење. Нема добро за оној кој постојано прави зло и за оној кој милостина не дава. Книга Мудрост Сирахова, 12-та глава, 3 стих. Човек не може да очекува мир и радост ако живее во зло и себичност. Оној што им нанесува неправда на другите, со време го помрачува и своето срце. Исто така, човекот што не покажува милост и не им помага на сиромашните и немоќните, се оддалечува од љубовта која треба несебично да ја дарува. Милостината не се состои само во давање пари или нешто друго материјално, туку пред се во покажување добрина, сочувство и грижа кон ближните. Вистинското добро се раѓа во срце кое е исполнето со љубов, милосрдие и желба да им служи на другите. Нема добро за оној кој постојано прави зло и за оној кој милостина не дава. Книга Мудрост Сирахова, 12-та глава, 3 стих.